В изминатиот период, хотелот успеа да изгради еден препознатлив бренд, како во Македонија, така и во странство. Значи, за тоа, секако имаат заслуга и дел од вработените кои се сега во пензија, кои со своето несебично залагање допринесеа да се изгради еден бренд за хотелот Молика. Секако, во наредниот период, мораме да ги пратиме барањата и од гостите со најпрефинет вкус, кој што, со што се налага потребата од нови дополнителни содржини во хотелот Молика. На Аделем, целта е хотелот Молика не само да се обнови, туку да се модернизира до степен да прерасне во еден од најмодерните хотели во регионот. Имено, реновирањето, модернизацијата и доградбата на хотелот Молика се планирани и ќе се изведуваат по пример и искуства на хотелските капацитети на најпознатите европски туристички центри.